Добре дојдовте на ново Едуино видеоупатство. Јас сум Марија Петреска. Во наредните неколку минути ќе имате можност да проследите уште едно од серијата на видеа, креирани да го поддржат процесот на онлайн наставата. Се надевам дека ќе имаме можност да научиме нешто ново и да го продлабочиме вашето знаење. Во ова видео ќе се запознаеме со Microsoft Whiteboard, односно белата табла на Microsoft, која што вие ја имате во Office 365 пакетот и веќе ви е позната. Она што ќе научиме денес е како да искреираме еден час во Microsoft Whiteboard и како учениците би можеле колаборативно да работат на задачи во оваа табла. Она што го гледате сега е еден мој час, во кој што ги имам вметнато сите активности за тој час, имам вметнато пример од задачи кои што ги решил ученикот. Да почнеме од почеток. Часот го започнувам со активност во која што ги прашувам учениците како се чувствуваат. Бидејќи учениците можат да соработуваат на оваа табла, тие ќе може да заокружат или да штиклираат како се чувствуваат и на тој начин ќе имам повратна информација за учениците, бидејќи јас не можам да ги видам нивните експресии, значи не можам да видам како се учениците денес. Доколку има потреба дополнително, значи ако многу од учениците покажат дека не се чувствуваат баш добро, ќе посветиме неколку минути на часот за да поразговараме што е тоа што им се случува. Следната активност е новата реалност, значи се изучуваат неколку глаголи во англискиот јазик, во кој што зборуваме за навики, значи кои биле навиките кои што сме ги имале предходно и кои се навиките кои сега после пандемијата ги имаме. И така учениците, значи ова се вметнати два слайда од презентација, со кои што им давам пример на учениците за што ќе разговараме. Значи, порано бев навикната да јадам надвор, и да одам по ресторани, или да поминувам подолго време надвор и да се возам на велосипед, или порано носев формална облека, сега се навикнав на полежерна облека и така натаму. Во овој дел учениците имаат неколку примери кои што им покажуваат зашто би требало да зборуваат во следната активност. Последниот дел ги имам напишано сите задачи кои што учениците треба да ги направат. Значи, првата задача е да напишат по една реченица за кои се нештата кои ги правеше пред пандемијата, на што се навикна и на што се уште се навикнува. Значи, тоа се три реченици. На овој начин, кога учениците ќе си завршат со речениците, ќе може да гласаат. И така јас ќе знам колкав број од учениците завршиле со задачата. Дополнително, доколку имам ученици кои што знам дека ќе завршат многу брзо и многу лесно со овие реченици, им давам дополнителни задачи да искоментираат на неколку ученици и ги тагнувам, значи внесувам кому му е зададена таа активност и исто ученикот кога ќе заврши ќе си гласа. И сега, доколку имам ученици кои што да речеме многу тешко им оди пишувањето, меѓутоа знаат лесно и убаво да се изразат усно, нив им давам да размислат за речениците. Значи, тука гледате ученик број 3 е тагнат во тоа поле, бидејќи му треба повеќе време. Значи, правам и диференцијација на активностите кои што треба да ги сработат. Како учениците би ги сработиле овие задачи? Значи, едноставно земаат стикер, метнуваат и ги решаваат задачите. Следната активност, значи во овој дел имам вметнато лист од учебникот, каде што има активности кои што учениците треба да ги сработат, да речеме со заокружување и на дополнување. Она што ќе сторат учениците и ќе го земат овој лист, ќе го копираат и ќе може во тој дел да се подвлекуваат и да ги решаваат задачите. Она што јас ке сторам е ке им дадам повратни информации со стикерчињата што ги има на
whiteboard, размисли уште не еднаш, обиди се нешто ако сработиле добро и така натаму. И за крај, секогаш кога учениците работат колаборативно на една табла, се случуваат работи во смисла на некој му избришал реченица на друг и така натаму. Во тој дел имам направено една стратегија за решавање на проблеми и доколку се случи такво нешто, учениците треба да ми опишат што се случило, па зошто и да размислат што требало да сторат, значи како поинако би постапиле и што да направиме за повторно да не се случи тоа. И на крај имам рефлексија, значи имам формативно оценување, учениците дополнуваат што знаеле, значи има sticky note кој што се во табела. Што знаев, за што се уште се прашувам и што научив и доколку нема доволно ливчиња за сите, во овој дел се додаваат такви sticky notes. Е сега да научиме од почеток до крај како да искреираме една ваква активност. Каде може да ја најдете Microsoft Whiteboard? Доколку го отворите вашиот Office 365 и ги отворите сите апликации кои што ги имате, многу лесно ќе ја најдете Whiteboard и веднаш може да си ја отворите. Меѓутоа, ова Whiteboard онлайн верзија, значи верзија која што е за пребарувач, ги нема сите способности како апликацијата која што ви е за Windows 10. Што се може да се направи овде? Значи, може да се црта, пишува, да се вметнува текст и да се вметнуваат стикери. Многу од работите кои што ќе ви ги покажам, нема да може да ги направите на Whiteboard онлайн верзијата, а Microsoft работат на тоа да ги изедначат двете верзии и она што е возможно на апликацијата, да може да се направи на онлайн верзијата. За да ја добиете апликацијата, она што ви е потребно е да отидете до Microsoft продавницата, значи Microsoft Store, тоа е ова, и да си ја симнете Whiteboard апликацијата. Откако ќе ја симнете апликацијата, она што е најбитно е да се пријавите со училишната сметка, бидејќи доколку се пријавите со некоја ваша лична сметка, Hotmail или Outlook сметка, многу од работите кои што јас денес ќе ви ги покажам, нема да може да ги употребите, како например стикерчињата, темплейтите и така натаму, значи сите оние работи кои што се за образование ги има само на доколку се пријавите со вашата училишна сметка. Значи, јас во овој случај пријавена сум со мојата училишна сметка и сега пристапуваме кон креирање на табла и креирање на час со помош на Whiteboard. Значи, едноставно, почнуваме да креираме табла. Во делот на тие три цртички ќе може да ја промените позадината. Тоа е она што ни е најбитно нас на почеток, значи да си ја промениме позадината и бојата, каква позадина сака. Кои се елементите кои што можат да се вметнуваат? Значи може да цртате, може да вметнете текст, кога пишувате со кирилица, тој фонт кој што ви се задава со латиница не е тој, значи се менува фонтот, гледате. Може да вметнете вакво sticky note, значи некоја белешка, може да вметнувате фотографии и во овој дел кај плюсот, она што е најбитно за нас наставниците е дека може да вметнам PDF документ, може да вметнам Word документ и може да вметнам PowerPoint презентација. И тоа многу ми е олесно во работата, бидејќи јас веќе ги имам тие работи од предходно, значи имам веќе готови презентации со кои што сум работела, имам готови Word документи со активности, го имам учебникот во PDF форма, на тој начин многу едноставно може да искреирам ресурс користејќи Microsoft Whiteboard и кога веќе користам Microsoft Whiteboard, учениците можат колаборативно, заеднички да работат на задачите. И уште нешто, значи ова е бескрајна табла, може да се поставуваат елементи било каде и секој ученик да си најде простор каде што ќе ги решава задачите. Почнуваме со првата активност, каде што
внесов нели неколку имоджи кои што искажуваат чувства на учениците. За да најдам такви имоджи, користам една страница која што се вика Flat Icon. На оваа страница може да најдете бесплатни иконки кои што може да ги употребите. Значи, ова е таа колекција на иконки кои што јас ги употребувам. Избирам некоје си, да речеме, имоджи. И избирам дека ми треба панага форма и бесплатната верзија, бидејќи едноставно тие иконки ми требаат само за час, нема да креирам ресурси кои што ќе ги продавам. Се враќам во таблата и како се внесуваат, едноставно со избирање на фотографија, ќе ги пронајдам во download, значи во симнување, ми се сите тие иконки, да видиме каде сум ги ставила, ето така, и ги избирам, да речеме, иконките кои што сакам да ги вметнам, ми се вметнуваат наеднаш, сега ќе ги одделам едно од друго. Не мора ни да ги смалувам, ни да ги распоредувам, бидејќи таблата е бескрајна и може било каде да вметнувам елементи. На тој начин завршив со првата активност, дополнително ќе вметнам текст. Како се чувствувате денес? И текстот многу лесно може да го зголемам и да го ставам врз иконките. Она што ќе се бара од учениците е да го користат, да ги користат молевчињата и да ми штиклираат: јас денес се чувствувам добро или денес се чувствувам поспано. Она што е интересно кога користите молев е тоа што кога ќе споите некоја форма, ви се креира некоја автоматска форма што многу добро изгледа, не изгледа како да е пишувано со пенкало или со рака. Сега кога завршив со првата активност, одиме кон следната активност. И за денес имам замислено со учениците да работиме неколку глаголи во англиски јазик, со кој што се раскажува за навики. Значи, што сме правеле порано, на што почнуваме да се навикнуваме и на што веќе сме се навикнале. И за таа цел имам искреирано една презентација со примери во кои што зборувам за моите навики пред пандемијата и навиките на кои што сум се прилагодила после пандемијата, за да им дадам неколку примери на учениците, но и да ја видат структурата, за да може и тие да зборуваат на оваа тема и правилно да ги користат тие глаголи. Значи, ја имам оваа презентација и едноставно, кога ќе отидам во таблата, во делот кај плюс, избирате PowerPoint документ, односно PowerPoint презентација. Ке треба да ја пронајдете вашата презентација, каде ви ја зачувава. И гледате дека веднаш во десниот агол ни се отвори целата презентација. Значи, оваа презентација има два слајда. И сега може да изберам кој слајд сакам да го вметнам. Значи, може и поединечен слајд да вметнете, но може и да ги вметнете сите слајдови наеднаш. Можам да си ги распределам. Гледате дека слајдовите се вметнуваат како сликички. За оваа активност од учениците барам да напишат реченици и учениците ќе користат sticky note и ќе пишуваат реченици. Овие sticky note ќе ги залепат било каде. Меѓутоа, она што е битно и она што ја разликува Microsoft Whiteboard од, да речеме, алатката OneNote, е тоа што кога се работи колаборативно, нема да може да видите кој вметнал sticky note, кој одговорил на прашање и така натаму. И затоа е добра идеја да им кажете на учениците кога и да работат нешто и да вметнуваат нешто, да се подпишат, значи да напишат своје име. Да речеме на ова стикерче, ќе напишат реченица и во долниот дел ќе се подпишат, значи која напишал таа реченица. Додека па за првата активност не е
не е толку важно, значи кој не се чувствува лошо и добро е анонимно, анонимно да се гласа, да речеме како се чувствува тој ден. Следната активност која што ќе ја вметнам во оваа табла е активност од учебникот, односно сакам учениците дополнително да решат некои задачи кои што ги имаме во учебникот. И како ќе го сторам тоа? Значи на тоа клупче имате дел каде што може да се вметнуваат PDF документи, а јас учебникот го имам баш зачувано како PDF, едноставно го пребарувам. И како што гледате, исто како и со презентацијата, од десна страна ми се отвора целиот учебник, значи сите страници на учебникот. И сега не ми се потребни да ги вметнам сите страници, потребна ми е само оваа страница. Ја избирам таа страница и ја вметнувам во презентацијата. Како ќе работат оваа задача учениците? Е сега, доколку учениците ја користат оваа верзија, значи верзијата која што апликацијата која што ја користам јас сега, но едноставно ќе може да си ја копираат страницата, значи го гледате во горниот дел копи и да ја вметнат и да си направат копија, своја копија која што ќе користат за да ги решат задачите. Доколку па ја користат онлайн верзијата, нема да може да направат копија и затоа вие ќе направите копија, меѓутоа во текот на часот сами ќе ви кажат дека го немаат тој елемент copy-paste и веднаш ќе им вметнете страница каде што ќе работат тие. И сега ќе ви покажам како изгледа од перспектива на ученик, значи како ученикот ќе ги сработи задачите, па потоа како јас ќе ги оценам задачите на точно оваа страна. Пред да го сторам тоа, треба да ја споделам оваа табла, значи може да ја споделам со покана, значи го поканувам ученикот Бојан на оваа табла. Можам да споделам со креирање на линк или да ја постирам оваа табла автоматски во Teams. Јас избирам да креирам линк, го копирам овој линк и одам во друг пребарувач. Значи само да ви покажам, едноставно го спуштате линкот и ја отворате таблата. Во овој пребарувач јас сум пријавена како ученик 1. Значи во овој пребарувач јас сум ученик и сега ќе видиме. Значи, потребно е во оваа задача да ги заокружам точните одговори. Значи, речеме, ова е точниот одговор или нема да бидат точни затоа што едноставно заокружувам било што. И на тој начин ќе завршат со таа задача. Се враќам во таблата на наставникот и гледате дека сите работи кои што ги измени ученикот веднаш се менуваат, значи во мојата табла. Само ќе избришам оваа линија бидејќи се случува такви работи, многу едноставно. Бришаме и она што сега јас ќе направам е ќе дадам повратна информација за сработеното на ученикот. Како ќе давам повратни информации? Оваа табла, доколку сте пријавени со вашата Microsoft сметка, има стикери за ученици кои што може да ги искористите за да им дадете повратни информации. Интересното нешто е што овие стикери се и со текст кој што може да го промените и поддржува кирилично писмо. Например, тука ќе напишам да сменам на кирилица, обиди се повторно. И ја поставувам, значи го поставувам стикерот до првата вежба, бидејќи гледам дека ништо не се случило. Понатаму, во следната вежба, да предпоставиме дека е решена точно. И ќе изберам некој ваков стикер, во кој што ќе напишам одлично работено.
и ќе го фатам тој стикер и ќе го вметнам до таа вежба дополнително. За помалите ученици, значи има нешто како звездички кои што може да ги вметнете и така натаму. И уште еден стикер кој што сакам да ви го покажа, а тоа се овие, каде што исто може да го промените текстот и поддржува кирилица онае што нас, да речеме, не интересира. И на тој начин дадов повратна информација на учениците за сработеното. За крај уште задавам некој вид формативно оценување и за таа цел ќе ги искористам готовите темплейти кои што ги нуди Microsoft Whiteboard. Значи, доколку избирате темплейт, ќе ви се отворат темплейти кои што главно не се за образование. Меѓутоа, постои една за нас многу позната активност, а тоа е ова. Значи, знам, што знам, зашто се уште се прашувам и што научив. Ја вметнав, го вметнав темплейтот и гледате дека автоматски ми се вметна. Оно што може да направам е да го преведам текстот или да напишам свој текст. Да речеме. Познам. Зашто се прашувам? Зашто се уште се прашувам? И последното е што научив. И едно предупредување, доколку ги користите овие темплейти, ако вашите ученици се пријавени со онлайн верзијата, односно ја користат онлайн верзијата и ја немаат симната презентацијата, нема да може да ги видат овие елементи. Значи, овие елементи се возможни само на апликацијата и учениците може да ги видат и да ги користат, само доколку и тие ја имаат симната Windows 10 апликацијата. Доколку им снема белешки, значи на секоја белешка гледате дека може да се пишува текст, доколку им снема во овој дел, каде што пишува додај белешка, се додаваат белешки и на тој начин сите ученици ќе имаат простор да дадат повратна информација за тој час. Дополнително, бидејќи знам кога се работи колаборативно, на една табла настануваат проблеми, па некој му избришал на некој друг или пишувал во неговиот простор. Во делот на темплейти имате еден темплейт кој што е за решавање на проблеми. Го избирам тој темплейт, кој што ни дава некои стратегии како да се справиме со проблемите. Значи, на почеток учениците ќе треба да опишат што се случило, па зошто се случило. Значи, сепак е еден вид рефлексија за нивното однесување, што направив, па зошто се случи тоа, па што требаше, значи, како требаше поинаку да постапам, и што е она што јас ќе правам, за да не дојде до такво нешто во иднина. И исто како и во предходниот темплейт, едноставно ќе си ги промените прашањата, значи, ќе ги напишете прашањата на македонски јазик, со кирилично писмо и на тој начин ќе може да го искористите и овој темплейт. Оно што последно ќе искористам од Microsoft Whiteboard се овие листи кои што се зададени. Листите кои што се зададени воопшто не се замислени за образование, меѓутоа постои начин како да ги искористите. Да речеме, ја избирам оваа листа. Сега ќе зумирам за да може да видите. Доколку работите час со физичко присуство,
учениците доколку не знаат, значи не слушале внимателно и не знаат која е нивната задача, многу лесно ќе може да се снајдат. Значи ќе се свртат, ќе прашаат другарче, кога е онлайн настава, е многу потешко да се снајдат. И затоа може да се искористи оваа листа, во која што ќе им ги напишете сите активности кои што ги имаат за денес. Значи за денес прва активност е напиши три реченици. Значи првата активност беше да напишат нели три реченици на тема кои се работите на кои што се навикнале. Значи дури и тоа може да стои во описот, описот може да биде многу подетален. Значи три реченици, едната реченица ќе биде работите кои што ги правеле пред пандемијата и нормално да ги користат соодветните глаголи. Една реченица ќе биде за работите на кои што се навикнале после пандемијата и една реченица на работи на кои што се уште се навикнуваат и не може да се навикнат, значи се уште се навикнуваат за време на пандемијата. Првата активност беше тоа, зошто би користеле ваква листа, не само за да можат да се подсетат како подсетник, туку и кога ќе завршат со својата активност, учениците може да гласаат и на тој начин јас да видам колку ученици завршиле со првата активност, втората активност беше, да речеме, реши ги вежбите од учебникот. Кога ќе завршат, ќе може да од учебникот, ќе може да вратат тука и повторно да гласаат и на тој начин јас ќе имам увид колку ученици завршиле со прва вежба, колку завршиле со втора вежба. Во истите листи постои една ваква листа за задавање задачи, значи го има делот assign, што би значело задај задача, и оваа листа ќе искористам, да речеме, за надарени ученици, да не ги викаме надарени ученици, да речеме ученици кои што многу брзо би завршиле и кои што би имале празен простор, за да се искористи тој празен простор. Повеќе, да речеме, ќе напишам повеќе, бидејќи во овој дел ќе вметнам и за ученици со потешкоти, значи на кои потешко им оди, и не би сакала, и сите ќе може да го читаат, и не би сакала, значи, да има зборови како за ученици со потешкоти или за надарени ученици. Едноставно ќе напишам повеќе и како задача ќе им зададам коментирај на речениците на соучениците. Соучениците. Гледате дека во делот на assign ќе може да ја зададам таа задача и во кога ќе кликнам на assign ми се отвораат сите оние ученици кои што сум ги поканила и кои што ја отвориле таблата. Избирам ученик 1. И веќе ученик 1 знае дека има дополнителна вежба, истото ќе го сторам за помалку, да речеме не можам да се справам со сите овие вежби, помалку, че за тие ученици ќе дозволам само да размислат за реченици или да ми дадат устни одговори и така натаму. Значи, тоа се тие употреби на листите кои што ги има во Microsoft Whiteboard. Со тоа, искреиравме еден цел час во кој што имаме на почеток една активност во која разговараме за менталното здравје, па имаме вметната презентација со примери, имаме вметната еден лист од учебникот со активности кои што треба да ги сработат, дури креиравме начин на формативно оценување, значи искреиравме на табла, каде што учениците ќе дадат повратни информации за овој час и замисливме дека може би ќе настанат некои проблеми и искреиравме некоја стратегија за решавање на проблемите.